Поздрав, фамилио, јас сум Никикс. Денеска, луѓе, шо праиме? Прво поздрав до овој човек, до Саши, да се поздравен, само да коментира со хештег Никикс фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Значи, тоа видео може да трае и 2 минути, и 5 минути, и 10 минути, ништо чудно како ќе сум расположен да зборувам, пошто пробувам да снимам видео во па 20 минути, ако ме вервите. Прво прашање е зошо Никикс не викаш, заради тоа што имаш 8000 субои, па зошто толку не си хајпнат едно друго, буквално сакам да се осетит како изгледам во живо. Значи, стварно се осеќам моментално толку уморно, ама што се дешават буквално. Три постои на Инстаграм, каде што вие дел од фаноиве, буквално ми имаја као шарнато, сваѓате по стори, 8000 субои, честито, едно, друго, ова, она, и јас ги реплејнав сите тие сториња и ги ставив нормално на стори, сваѓате. После 10 минути гледам буквално па 50 реплејои на сите тие. Значи, 50 реплејои, честито, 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 Ваперче, честито, значи, Никикс, честито, цар си, едно, друго. И осетив дека вакво видео не направив ни за 3000, ни за 4, ни за 5, ни за 6, ни за 7000 субои. Буквално вакво видео кој што се сеќавам, неам направено уште одамна. И ова видео е по повод заради тоа што пред една година, можит, една година, можит и појќе, ова време, па може да кажам ова време, буквално се борев со премногу хејт, сваѓате. На секој видео имав по 30 лајкои, а имав 10, 15 дислајкои, па некој пати по пет дислајкои, буквално 10 дислајкои, ама добивав многу хејт коментари као ти си ваков, така изгледаш, вака изгледаш, никој па нема просперираш, толку ти е глуп контентот, толку глупо снимаш, едно друго. И после една година се дешава да Никикс фем, значи не само Никикс, стигни до 8000 субои, а тоа е најмногу заслужен, мора да кажам, брат ми. Значи, сите фолонете го да му се одолжиме, колку што можеме, на Марче Николовски, буквално гледате овде Инстаграм, и стварно сам да му се заблагодарам него, иако ова видео може ќе го гледате, може и не, ништо чудно, заради тоа што тој ми го купи компјутеров. Значи, компјутер, нема да кажам цена и све тоа, заради тоа што направи видео уште пред 6 месеци. Ама зошто е тој толку заслужен, а зошто не сум толку јас заслужен? Заради тоа што јануарито, цело јануари одев да снимам во 3 сатот видео, па до 5 сатот, 6 дома не бев вратен, и од 6 кога ќе седнев да едитирам до 7:30 или пак монтирање, значи, седвев до 7:30, до 8:30 да застанам, да едитирам, за во 8:30 да имам видео секој ден, буквално. И стварно сам да му кажам него едно огромно фала, а и на вас, да ви кажам едно премногу, ама премногу огромно фала, сите што поддржвите, сите што лајквите видеа, не барам на ова видео да имат премногу лајкои. Ако вие мислите дека треба да ова видео стварно имат лајкои, ете, лупнете лајк што ви речам. Така да, искрено, немам многу што да зборувам, неќам многу да Па речи, ако сакате лајкнувајте, јас сум тој, еве, Никикс, тој сум. Ова знаеш дека нема да биде исечено, ќе го имат во видео. Така да, ете, стварно немам појќе што да зборувам. Лајкнете уште еднашка, сабскрајбете за да станите Никикс фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Не бев многу развеселен, ама ме развеселивте со овие пораки, со све што стигвит, со сите што ме поддржвите, сите што реплејвите. Не знам како испаднато видеово, знам дека дел од вас ќе ме сватат што сам да кажам, ама не можам толку пред камера заради тоа што неќам да згрешам во нешто што ќе го кажам. Ете, лајкнете уште еднашка, сабскрајбете за да станите Никикс фем, фала ви уште еднашка, газиме до 10.000, не застануваме, секој ден снимање, секој ден работење на што подобро и подобро, се надевам бар. Лајкнете, сабскрајбете, за да станете Никикс фем, 100 пати го кажав, а ние се гледаме во следно видео. Ра, па, па, па и ра.